Прашањето на јазикот и на идентитетот е во срцето на внатрешните работи, на суверенитетот на една држава, бидејќи е израз на правото на самоопределување. И во таа смисла, ниту еден сосед, ниту една држава има било каква правна основа во меѓународното право, па и во европското право, нам, на македонците, да ни кажува нешто околу македонскиот јазик. Тоа е наша работа. Многу е тешко за нашите граѓани да разберат, па и за мене, искрено кажано, како може македонскиот јазик да е пречка за почеток на пристапни преговори за интеграција со една унија, каде што јазичната различност е една од фундаменталните, една од темелните вредности. Исто така е тешко да разбереме како може македонскиот јазик да е пречка за добрососедски односи, кои што, за да бидат вистина добрососедски, мора да почиваат на меѓусебна почит.